Сутра. Што значи сутра? Ова што го чуват намазлијата со другото што може да му го спречит, да му спречи да му помине напред, да му го спречи намазот. Ова е сутра. Дали е ваџиб или сунет? Значи, имат некои велат од учењаци дека е ваџиб. И ова мислење се пренесува од имам Ахмед, еден ривајет. Абу Авана, Ибн Хузејма, имам Шаукани и шејх Албани, рахимуллах. Да, Ибн Хузејма не е од овие, згрешив. Значи, имам Шаукани и имам Албани, рахимуллах. Имам Албани вели дека е ваџиб сутра. Кој е хадисот што го земве за доказ? Вели посланикот саллаллаху алейхи ве селем од Сехл ибн Аби Хасма: "إذا صلى أحدكم فليصل إلى سترة وليدن من سترته لا يقطع الشيطان عليه صلاته." Вели посланикот саллаллаху алейхи ве селем, кога клања некој од вас, нека клањат близу до сутра. Зашто? И нека се доближи колку што може. Е, ова колку што може треба и ова се каже после колку треба да е она. Значи, просторијата измеѓу тебе и сутрата. Не можеш ти да клањаш, значи, посланикот има решено, нека се доближи и доближи се, клања се кај сутрато. Не можеш да паднеш на седжде. Не, има ти ова треба после се објасни. Вели, зашто вели посланикот саллаллаху алейхи ве селем да не му го спречи шејтанот намазот? Како да му го спречи шејтанот намазот? Да излезе пред сутра. Шејтанот секако излегува пред сутра. Велат учењаците да му го спречи, вели, многу, некои од учењаци имаат разни мислења, некои велат со везвеси. Што подолго, подалеку ти е сутрата, и отворено ти е местото. Гледа, иде шејтанот и ти разни мислења во главата. Значи, ова е што вели. Исто другиот хадис од Абу Саид ал-Худри, рахимуллах, вели посланикот саллаллаху алейхи ве селем, кога некој од вас клањат, нека се доближи до сутрата. И немој да остави никој да му помини пред него. Ако се обидви тој да му помини само пред него, значи некој човек иде, сака само тука да помини. Место има колку сака таму, ама кај тебе, тука, кај сутрата сака да помини. Вели посланикот саллаллаху алейхи ве селем, што треба да прави? А? Го спречи. Спречите го и ако се обидви, вели, и да се тепаш, вели, со него, немој да го оставаш, вели. Зашто? Зашто тој е шејтан, вели. Велите, шејтан. Зашто не дека тој е шејтан, него тој го прави таа истата работа од шејтанот. Сака да те спречи во намазот. Сега ова е мислењето, овие две хадиси го кажав. Ги кажав што мисле дека е ваџиб сутрата. Овие што мисле дека е ваџиб сутрата, значи, што значи поради мислењето од овие? Значи, ако ти клањаш негде на друго место што немаш сутра, немаш намаз. Зашто имаш оставено еден од ваџибите од намазот. Значи, или треба да правиш сехви сежде за то, или пак, ако намерно го оставиш, немаш намаз. Ако имаш заборавено, значи, треба да правиш сехви сежде. А ако намерно го има, немаш намаз. Овие што оде дека е сутра ваџиб. Второто мислење е, вели дека е мустехаб. Значи, е нешто што е препорачливо. Препорачливо по сунетот. Мустехаб. Сунне муаккеде. Јак сунет. И ова е мислење од множина од учењаците. Од ханефискиот мезхеб, маликиите, шафиите, едно пренесување од имам Ахмед. Ова мислење има ето одбрано кој? Бин Баз, рахимуллах, Ибн Уθејмин. На Аллах да му се смилуваат на сите. Кај го земете, имаат неколку хадиси. Јас имам одбрано еден. Тие имаат други, овие што ги имам одбрано јас се по сахи. Оние другите се слаби хадиси, ама не слаби што не се земет. Слаби што се ојачат едниот со друг. Значи, кога се соберет една група од хадиси што се слаби малце, не стигве до лага. Значи, учењаците велат се, значи, го ојачат едниот другиот. И се правит хасен ли гајрихи. Се правит хадис, добар хадис со другите хадиси. Зашто иде на истото значење, на истиот хукм. Значи, го земе, се правит хасен ли гајрихи. Ако што се слаби малце. Додека нема е стигнато во лага. Овој го земе хадисот од Абдулlah ибн Аббас, радијаллаху таала ан. Овој хадис го трансмитира имам Бухарија. Имам Бухарија го трансмитирал. Шаубха, велит, ибн Абдуллах ибн Аббас. Дојдов, велит, кај посланикот саллаллаху алейхи ве селлем и асхабите клањаја во Мина. Во Мина клањаја. Посланикот саллаллаху алейхи ве селлем, велит, клања, ја бев со мое магаре, велит. Во Мина. Посланикот клањаше, немаше ни сутре, ни ѕид напред, ни ништо. Вели Ибн Аббас. Ова го вели. После, вели, поминав јас пред некои сафој со магарето мое. Не кај посланикот, него помина кај некој од сафојте, а јас, вели, си го пуштив моето магаре да ојт слободно кај сакат. Слезе од магаре, си го пушти магаре. Магарето кај мој да ојт? Сегде, мој да му помини на имамот, мој на сафојте. А си посланикот саллаллаху алейхи ве селлем, значи, на клањето немаше ништо напред, вели. И вели, фелем јункер алејје залик. Никој од асхабите, од посланикот саллаллаху алейхи ве селлем, не ми рече зошто го направи ова. Значи, го пушти магарето да ни помини нас напред, ти помина пред некој сафој. Посланикот клањаше без ѕид, без сутра, без ништо. Значи, ове го земе за доказ дека сутрата не е ваџиб и е сунне. Зашто? Зашто да беше ваџиб, немаше Абдуллах ибн Аббас да го каже тоа. Овој, велит Ибн Хаџар, рахимуллах, велит, овој хадис Ибн Аббас го кажвит кога зборвит за сутрата. Го земит како доказ дали е ваџиб или не е ваџиб. Затоа го кажвит овој хадис. Да ти кажвит дека сутрата е сунне, не е ваџиб. Кои се хадисите што го острануваат хукмот? Значи, од ваџиб, овој хадис. Иначе да не беа овие хадиси, ќе беше сутрата ваџиб. Значи, чим идет некој хадиси што го креваат хукмот од ваџиб во суннет, значи се земет дека е суннет сутрата. Значи, овие се веродостојни хадиси. И чим идет веродостојен хадис, се земет ова. Значи, сутрата е сунне муаккеде. Кој мисли дека е ваџиб, нема проблем. Нека си го држи своето мислење, не треба да речеме дека се во грешка. Зашто има дојдено и во друг хадис од посланикот саллаллаху алейхи ве селлем, исто кога има клањато во Арафат. Во Арафат исто има клањато посланикот саллаллаху алейхи ве селлем без сутра, без ништо. Значи, сутрата е мустахаб. Затоа велит Ибн Хаџар, ова го кажвит дека посланикот саллаллаху алейхи ве селлем нема клањато суннет во Мина. Тој клањаше со асхабите, што клањаше во Мина фарз. Немаше што го бранеше да не му помини нешто напред. Све отворено. И затоа кажеме и мислиме дека, Аллах пак најубаво знае, дека сутрата е сунне муаккеде, не е ваџиб. Ова е накратко.